Евро амбасадорот Самуел Џбогар се надева дека партиите ќе постигнат компромис за специјалното јавно обвинителство, со што во јуни ќе се отвори пат за отпочнување преговори за членство во Европската унија. Special Prosecution Office is providing such track record. I think for us and for member states it's important that the office is allowed to continue its work and to continue to allow to provide the track record on judicial cases. And we are hoping and expecting that all parties in the parliament will find a way to allow the office, to allow the special prosecution office to continue its work. И покрај повикот од меѓународните представници, лидерот на опозицијската ВМРО-ДПМН Христијан Мицковски вели дека нема никаков напредок во преговорите на работните групи, а виновна за тоа според него е министерката за правда Рената Дисковска, која не знаела како да го менаџира целиот процес. Во рамките на работните групи немаме напредок, напротив, имаме класична манифестација на неменаџерски капацитети од страна на министерката за правда. Она се уште се случи со оние празни флоскури, оние празни наративи од времето кога СДС само беше во опозиција, но денеска таа е министер во едно министерство кое што покрај тоа што е професор на правниот факултет треба да има и менеджерски капацитети. Гледаме дека најмалку она што го поседува е тоа. Така што во овој момент не сум оптимист, но треба на процесот да му се даде шанса. Од Министерството за правда се децидни дека амнестија за криминал нема да има и дека неприфатливо барањето на ВМРО-ДПМН е да сопраците истраги кои се покренати 18 месеци по формирањето на обвинителството. Законот носи силни последици за сторителите на кривични дела. Едноставно, тежината е во тоа што тој тангира голем број страни од кои се очекува подршка во собранието со цел отпочнување преговори со ЕУ, потенцира Министерството за правда.